мислите за ваквите джез фестивали за промоција нели на джез музичарите не само од Балканот, туку и од светот? Да, во по нашите балкански земји има сериозни фестивали и многу често каним американски звезди. Напоследок в България идват много често и българската публика е мечтала някога да слуша рок, хард рок, известни музиканти, светила или в джаза, или в класическата музика. И сега след като се отворихме последните години към Европа, нямаме визи, ходим, пътуваме, гледаме там на места в известни зали, концерти. Те идват в нашите зали. Има подем в културно отношение. Има много млади хора, които пътуват и студират, обучават се, образоват се на Запад, някои в Америка, други в Европа. И сега в момента има младо поколение, което наистина свири джазова музика, истински нещо, което преди години нямахме информация. Трудно се намираха ноти, трудно имаше достъп до музика. И сега и с новата технология, с YouTube, с да, Facebook. Да. И сега вече няма ограничения и бариери. Што мислите за ваквите джез фестивали, со оглед на тоа што вие бевте исте еден, можам да кажам, од главните виновници за токму постојањето на овој фестивал? Што мислите за постојањето на овој джез фестивал конкретно во Битола? Па главниот виновник сите знаеме дека е Сашо Поповски. Тој што е работи најголемиот дел од работата, секој не е сам, сите што може помагаме. Најубав начин да се престават сите соработки со гости од соседството или пошироко и секако младите джез музичари, најважно. Треба да ги има повеќе, години ги имаше доста во разни градови, некој од нив згасна, па пак се родат. Но мислам дека Битолскиот ќе си продолжи понатака, се надевам дека има поголема подршка, години ме што следат. Така. Бидејќи тоа е многу важна работа. Абсолютно. Пошто е ужасно е напорно да речиси невозможно да се настапува надвор на престижни сцени. А и работа на секој музичар е најважна е на работа што е работи дома. Но е прекрасно единствен вистински начин да се спремиш за некој настап и пошироко надвор од земја.